По посетата на Дневниот центар за лица со посебни потреби во Македонска Каменица, денес невладината организација Обединети млади ги посети и дневните центри за лица со посебни потреби во Делчево и Виница. Целта на оваа организација е новогодишните празници да им ги претворат во посебни мигови, подарувајќи им детски насмевки со прехранбени производи на штитениците на дневните центри ширум државата. Славица Димитрова, иако слепа, активно се вклучува во сите хуманитарни акции кои ги организира невладината организација во која и самата е дел од неа и се посветува максимално во возможување на радоста и среќата кај штитениците на кои организацијата им помага. Ние сме представници од Сдруженијето United Youth од Кочани. Денес сме во посета на децата, мислам, почна домови за деца со посебни потреби, на кои подаруваме пакетчиња за новогодишните празници. Први бевме во Виница, ги посетивме децата и сега исто овде ги посетуваме децата кои престојуваат во овој дом. Ние сме нова организација која постои веќе една година. Помагаме на помагаме во секакви организации, поточно на лицата со посебни потреби, лица од други заедници. Тука не завршуваат активностите во рамки на организирање хуманитарни акции на невладината организација Обединети млади од Кочани. Следна нивна дестинација за развеселување на срцата на лицата со посебни потреби е Општина Штип.